Почитувани, бараме Министерството за култура да ги објави резултатите од конкурсот за превод на македонска литература на странски јазици. Потсетуваме дека согласно законот што по скратена постапка и без јавна расправа власта го донесе во предизборието, Министерството за култура е должно да ги објави резултатите од конкурсот, вклучително и сумите кои што одредени проекти ги добиле. Според информациите со кои што располагаме, дел од доделените грантови се со понижувачки мал износ, што ги навредува издавачите и преведувачите, тие наши амбасадори на македонската култура во странство. Во контекст на мегаломанските проекти на владата за превод на странска литература, објавувањето на 20 дела од наши автори, со кои што се пофалија, е символична поддршка и е потценувачки. Годишно повеќе наши дела на странски јазици се објавуваат со поддршка на странските фондови, како оној на Европската Унија, на Традуки и одделните повици на националните фондови на различните земји, отколку од Македонското Министерство за култура. Бидејќи станува збор за јавни пари, граѓаните треба да имаат увид во износите на различните грантови што ги доделува Министерството. Дополнително, на овој начин ќе се видат и двојните аршини на власта. Со објавувањето на имињата на авторите ќе се открие дали е исполнет критериумот за репрезентативни дела од македонска литература и дали во сите случаи се постапувало согласно критериумот за избегнување конфликт на интереси. Овој поединечен пример покажува лошо спроведена евалуација на целокупната реализација на Акцискиот план за развој на културата 2014-2017. Министерството за култура треба да ги соопшти надворешните експерти, доколку такви имало, кои ја изработија евалуацијата и да го објави евалуацискиот извештај исто така. Само јавно објавена евалуација од надворешни експерти може да биде пример за добро и транспарентно работење.